Добар ден! Ми претставува задоволство и денеска да ве поздравам во Фактор Здравие, вашата здрава навика, која што и ова предплодне ќе ви даде нова доза на информации во контекст на нашето мото «Мислете на себе». На ваша и моје огромно задоволство, верувам, денеска повторно ќе се дружиме со Европската очна болница или European Eye Hospital, референтна институција за решавање на проблемот со вашиот вид. Задоволството е уште поголемо што гостинот кој што денеска ќе го представиме, за прв пат јавно ќе биде представен во етерот во Република Македонија и таму задоволството и довербата што ја дава кон нас е поголема. Ви посакувам пријатно чувство и повелете контактирајте во продолжение со нас. Денешната тема со која што ќе ве поздравам уште еднаш и ќе ви посакам добре дојде е наречена кератопластика или трансплантација или пресадување на корнеја или рошница. Станува збор за хирушка интервенција со која што болната, непровидна и заболена корнеја се заменува со нова од донор и на тој начин болниот пациент има можност повторно да гледа и да му се врати видот. За оваа интервенција потребен е стручен предсет тим и технологија која што ја нуди Европската очна болница, достапна секојдневно на 02-20-50-999 и лоцирана на улицата Сремски фронт број 1 во населбата Ѓорче Петров во Скопје. Реков и ќе потсетам дека денеска ќе соработуваме со оваа институција, а во име на Европската очна болница добре дојде му посакувам на гостинот, би рекол веќе домаќин во Република Македонија од Турција, тоа е доктор Џумхур Кара, кој што е специјалист офталмолог. Добар ден и добро дојдовте. Како сте? Добро ве најдовме. Благодарам што сте со нас и за преводот од македонски на турски, односно од турски на македонски јазик, ќе ни помогне Хилјај Рамис. Добро утро и за вас или добар ден и добро дојдовте. Добро ве најдовме. По блокот реклами предлагам да ја почнеме темата и можноста заедно да комуницираме, а доколку имате интерес, слободно јавете ни се и поставете прашање. Веќе 2 години користам G-Natural зелено пакување и се чувствувам одлично. Го подигнав имуниот систем и што е најважно се, почнав нормално да дишам. Јас сум најдобар доказ за тоа дека G-132 Plus Natural е чудо на природата. Сакам да го споделам ово искуство со вас, се со една цел. Да им помогна на луѓето во изборот на производот кој ќе им го промени животот на поарно. G-132 Plus Natural е мојот избор. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Зашто сте цели живот на диети, а нисте успели постичи своји желени резултате? Пробали сте са смањењем калорија, избацили сте масно, јели више воќе, житарица, али није било дугорочног ефекта. Време да пробате нешто сасвим другачије, ставите масти у фокус ваше исране. Представлям вам липосукцијску исрану, единствену диетотерапију са којом можете скинути 7 до 10% од своје почетни телесне маси за само 2 неделје и то без гладовања. Зато кренете одмах и учините нешто добро за себе и своје здравље. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката City Medica. Во соработка со Фондо за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилиарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 305533. Поликлиниката City Medica е патека по која се движи вашето здравје. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настани. Гекиц значи силен имунитет, Гекиц е здраво детство. ДНА Анифарм, групација 5, Трговски центар Капитол. Нашите знаење и искуства се секогаш достапни за вас. Ние ги имплементираме светските аптекарски стандарди. Консултација и совет за секој потрошувач. Грижата за вашето здравје е наше задоволство. Ние сме тимот на ДНА Анифарм, Бети аптека, Трговски центар Капитол. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Vamex.
Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Уште еднаш ве подсетувам дека со доктор Джумхур Кара, кој што е специјалист офталмолог од European Eye Hospital или Европската очна болница, денеска ќе зборуваме на тема кератопластика, а сите вие кои што сакате да бидете во контакт со него, освен нашата емисија, директно можете да се советувате и да закажете термин на 02 20 50 999, како и на глобалната мрежа www.eh.com.mh. Докторе, со оглед на фактот дека неодамна дојдовте од Турција, сте во Македонија и вашето искуство го пренесувате овде на пациентите, најпрво објаснете ни што представува од ваш стручен аспект керактопластиката како метода. Evet, öncelikle programınıza davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Најпрво ви благодарувам заради тоа што не поканивте на вашата програма. Daha sonra da bizi izleyen bütün seyircilerimize güzel, sağlıklı bir gün geçirmelerini diliyorum. Se nadevam da imame eden ubav prijaten den za site što za site gledači i za nas. Благодарам. Öncelikle bir yanlışı yanlış bilinen bir şeyi düzeltmekle başlayalım. Najprvin da počnem da korigiram nešto što se znae pogrešno. Halk arasında hani göz nakli olarak biliniyor bu konu. Milyonlarda se znae toa kako transplantacija na oko. Aslında bu bir göz nakli değil, kornea nakli, doğrusu olan bu. Toa ne znači transplantacija na oko, točno je transplantacija na rožnica. Yani göz küresi bir organ olarak nakledilmiyor, sadece kornea dediğimiz bir dokusu. Не се трансплантира целото око како очно јаболко, туку само еден дел од окото, значи рожницата. Корнеасында, yani gözünün en ön kısmında maketten gösterebiliriz. Saat çamı gibi bir merceğimiz var. Окото во предниот дел има еден има нешто што како изгледа како стаклото на саатот. Bu şeffaf, gördüğünüz gibi şeffaf bir mercektir. Bunun hastalıklarında keratoplasti yapıyoruz. Ова е прозорна леќа и кога има заболување на рожницата, тогаш се прави кератопластика. Vericiden aldığımız korneayı bu arızalı korneayla değiştiriyoruz. Keratoplasti dediğimiz ameliyatın esası, temeli bu. Кератопластиката значи рожницата се зема од некој донор и се трансплантира, значи. Значи здрава рожница. Да, здрава рожница се заменува со оштетена рожница. Оно што е важно да се каже, бидејќи кажавте дека не се трансплантира око, туку се трансплантира рожница, кои се индикациите, што треба да се случи за да дојде до оваа хирушка интервенција? Амелијата не полабилне си, индикационна не дер, себе плере не дер. Evet, şimdi öncelikle korneal naklinden bir hastanın fayda görebilmesi için korneasız hastalıklı zaten ki korneal nakli yapılacak ama onun dışındaki gözün diğer dokularının sağlam olması gerekiyor. Özellikle de gözün arkasındaki retina dediğimiz ve görüntüyü beyne ileten optik sinir dediğimiz retinanın ve sinirin sağlam olması lazım. Öndeki merceği değiştirdiğimiz zaman bunun fayda edebilmesi için. Dolayısıyla korneal nakli olacak hastanın gözün arka segmenti dediğimiz optik sinirinin ve retinasının sağlıklı olması gerekiyor. Пациентот што ќе се оперира од кератопластика за да има успех и добар вид после операцијата, иако е оштетена рожницата и заради тоа оствари се прави кератопластика, треба другите сегменти на окото да бидат здрави. Ретината, очното дно, очниот нерв, оптичкиот нерв, што се вика, крвните садови, сето тоа, ако е во ред, тогаш може да има пациентот успех од операцијата. Оно што е важно пред да зборуваме конкретно за техничките аспекти на интервенцијата, кажавте која е индикацијата, дали има подрачје на луѓе кои што се најмногу афектирани или погодени за ваква интервенција, или може тоа да се случи и после некоја травма, повреда, која што е акутна? Bunu yaptığımız özel hani hastalıklar var mı, evet. Yoksa yani böyle bir travma sonrası da olabilir mi? Hangi hastalarda yapılabiliyor? Temel olarak bu şeffaf korneada opaziteye sebep olan onlarca hastalık var. İma mnogo zaboluvanja što doveduva do zamatuvanja na rožnicata.
Корнеанын дегенерациону, корнеанын дистрофилери. Исто така дистрофија на корнеа, дегенеративни промени на корнеата. Име кератоконус дедимис корнеанин ектазилери. Исто така кератоконус болеста, тоа е ектазија на корнеата. Кечирилмиш травмалардан сора буда калан скар докусу. Значи, лузните што остануваат после повреди, трауми во окото. Ayrıca yine geçirilmiş kornea enfeksiyonlarının abselerinden sonra orada kalan skar dokusu olur. Така, абцес инфекции на рожницата кои оставаат траги како белези во рожницата. Или лузни некои да. Дала корнеанын шефафлыгы кайболду үчүн görüntü аркая düşemez. Бидејќи се губи прозорноста на рожницата, не може да гледа да има јасен вид кај пациентот. Да. Hasta grubu olarak onlarca hastalık grubu var. Значи како заболување има многу група на заболувања, веќе. Ама темел olarak bahsettiğim ana gruplar altında söyleyebiliriz. Но во главно тие што ги спомнавме се како причини за кератопластика. Да потсетам до вас гледачи, почитувани и наша најверна публика, фактор здравје публика, сите вие кои што имате прашања можете да ги поставите на 609195 и 609194 или директно да се обратите во Европската очна болница, каде што тимот на доктор Джумхур Кара, специјалист офтамолог, ви стои на располагање на 02205999 или на глобалната мрежа eh.com.mk или директно во просториите на улицата Сремски фронт број 1 во населбата Ѓорче Петров во Скопје. Во овој дел од разговорот уште, докторе, сакам да ве прашам, дали пред да се прегледа пациентот, пред да се случи одредена травма, има болка? Каква е клиничката слика на оние кои што имаат проблем со рожницата? Клиник ресми пекина со олио, миселе ахаста, арх, седиомо, муајне е гелмеден онже база булгулар олиомо. Шими корнеда опазите јапан хасталиклар, daha önce eğer bahsettiğim distrofiler, korne ektazilerse bunlar herhangi bir ağrıya sebep olmaz. Ama travma ve enfeksiyonlarsa tabii ki onlar o enfeksiyon sırasında ve travma sırasında ağrılı olmuştur. Fakat ağrı dönemi geçip kronik döneme geçtikten sonra biz kornea naklini yapıyoruz. Yani akut olay tamamlandıktan sonra. Yani yeni bir enfeksiyon geçirmişse aslında o enfeksiyonu tedavi ediyoruz, iyileştiriyoruz. Ondan sonra kornea naklini yapıyoruz. Orada kalan opaziteye göre. Ako причината е некоја лузна во корнеата или дистрофија на корнеа, дегенеративни промени во корнеата, тогаш века болки не осеќа пациентот. Туку ако е после некоја повреда или инфекција на окото, тогаш има и болки пациентот, меѓутоа кератопластиката се прави откако ќе помине акутната болка, болка на пациентот состојбата. Кога веќе поминува во хронична состојба, тогаш се прави кератопластика. Асталарин темен шикејти, аурсизидан зијаде, görememe. Perde olarak yani bir opazite geldiği için gözünün önüne korne, şeffaf korneaya hastanın görme fonksiyonu azalıyor. Bazen tamamen sıfıra kadar inebiliyor. Dolayısıyla hasta bize görememe şikayetiyle geliyor kornea problemlerinde. Кога имаат проблеми со корнеата, пациентите доаѓаат со жалење дека не гледаат добро, не доаѓаат со болка, повеќе значи се жалат дека не можат да гледаат и заради тоа доаѓаат на не ја се не видот, да. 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 Со најасен. Dolayısıyla biz bu opazitesini kaybetmiş ve görmeyi azaltmış olan, işe yaramayan korneayı çıkarıyoruz. Yerine vericiden aldığımız şeffaf, taze bir korneayı koyuyoruz. Значи, ние тогаш та оштетената рожница ја заменуваме со прозирна здрава рожница. Оно што сакам уште да ве прашам, рековте, ако е акутна фаза или повреда, чекате тоа да премине во хронична, за да има индикација нели, за кератопластика. Дали тоа значи дека при еден преглед, при состојбата фактичка што ќе утврдите, може да прогнозирате дали таа акутна фаза ќе помине или ќе премине во хронична? Јане, енже, кроник лешмесни беклиор сона ја пиорус деденес, кератопласти, ажава муајнеде буно гориормиз, јане акут мод, јокса кроник донеме гирмишме артык, anlayabiliyoruz yok, değil mi? Tabii sonra? Tabii ki, tabii ki. Bu daha çok yani görmeyi ne kadar azaltmışsa ona göre karar veriyoruz. Yani hasta günlük işlerini yapamayacak kadar bir görme azalması olmuşsa kornea nakli zamanı gelmiş demektir. Da, bideki ako na pregledot gledame deka pacijentot ima mnogo slab vid, to ne može i njegovite sekodnevni obvrski da gi izvrši, tugaš toa znači deka je veke vreme za keratoplastika. Çünkü korneanın dejenerasyonu, distrofileri, ektazileri
yavaş yavaş ilerleyen hastalıklardır. Yani birdenbire görmeyi azaltmaz. Yavaş yavaş. Yani diyelim %100'den başlar, %90-80, %10'lara kadar, %0'lara kadar indir. Ектазија на корнејата, овие дегенеративни промени на корнејата се заболувања кои одеднаш не го намалуваат видот, туку со тек на време, пример, почнува од 100% вид, се намалува на 90-80-70%. Постепено, така, значи, да, оди. Постепено. Тоа значи дека има, да не сакаше докторот нешто да дополни? Беше да еклемик стиор мидонос. Şöyle, bu bir doku naklidir. Yani bir organ naklinin bir çeşidi. Yani bir böbrek, karaciğer nakli kadar belki ağır bir nakil değil ama neticede bir nakildir. Znači, iako ne dođemo toliko težak proces kako transplantacija na organ, i ovo je nekoja transplantacija pak, ima da telo od organ i zato i to je neki proces da kažem, da, proces. Dolayısıyla önemli bir ameliyattır, takibi çok önemlidir. Važna operacija. Postoperativniот процес исто така е многу важен. Ама хасталарамызга шуну söyleyebiliriz. Орган накилери içinde başarı oranı en yüksek olan kornea naklidir. Но можеме да кажеме на пациентите дека меѓу трансплантација на органи, трансплантација на рожница е најуспешната. Yani 100 hastanın 90'ında bir problem çıkmaz genellikle. Hasta sonuçtan çok memnun kalır. 100 оперирани пациенти обично 90 posto imaat uspeh bez nikakvi problemi pominuva. Da, i bez strah sigurno da go otvrli okoto toj del, odnosno rožnicata kako transplantiran. Tabi ki nakil deyince hani o gözün bir kısmını atmak o da hastaya hani çok şey endişelendirmiyor o açıdan. Elbette işe yaramayan bir doku olduğu için tabii ki belki psikolojik olarak hasta ama görme duygusunu kazanacağını düşündüğü için o duygu onu bastırmış oldu. Da, teşko je međutoha čustvoto deka ke se dobije jasen vid, znači go odstranuva stravot na pacijentot. I predvoriot. Znači go namalova stravot. Da, blok reklami, ušte jedno prašanje. Kaže doktorot deka jedan od rizik faktorite za pojava ili indikacija na keratoplastika može da bide i drugo oftalmološko zabolovanje. Što je su ostanatite rizik faktori? Koji se tije faktori koji što može da predizvikat indikacija za vakva intervencija? Vo smisla na geni, optovarenost vo familija ili neki drugi faktori? Bu bahsettiğiniz şeylerin dışında başka hastalıklardan da kornea nakilleri yapılıyor. Başka hastalıklardan sebep. Hani nelerdir mesela genetik faktörler, kornean hasar, yani tabii, zarar görmesi? Tabii zaten bahsettiğim korneanın distrofileri, dejenerasyonları, özellikle de ektazilerin bir miktar tabii ki genetik tarafı var. Yani genetik olarak var. Ama çoğunun bazılarının sebebi bilinmiyor. Bazılarının sebebini bilebiliyoruz. Ama sonuçta hepsinin yaptığı sonuç olarak yaptığı problem aynı. Gözün önüne bir perde olarak geldiği için görmeyi azaltıyor. Dolayısıyla çözüm yolu da kornea naklinden geçiyor. Çünkü başka bir seçeneğimiz yok. Yani o şeffaf korneayı kaldırıp değiştirmedikçe o hastaya görme kazandırma imkanımız yok maalesef. Да, тука и генетските фактори влијаат, пример за болувањата што ги спомнавме како ектазија на корнеа, тие дегенеративни промени на корнеата, тие имаат и генетски фактор во себе, фактор, да. Меѓутоа, значи проблемот што се случува е ист заматување на рожницата со што пациентот нема јасен вид и значи со тоа се прави уствари кератопластиката за да се добие јасен вид. Значи на крај истата работа се завршува. Добре, да. Ви благодарам за овој прв дел од разговорот. Следува вториот блок реклами, по кој ве поканувам да останете со Фактор здравје и да ги слушнете техничките аспекти во смисла на тоа како се изведува кератопластиката и што постоперативно треба да се земе особено во предвид. Светската здравствена организација вели дека над 100 хронични незаразни болести, меѓу кои канцерот како најопасен се добиваат како резултат на намален имунитет. Да не дозволиме да станеме пациенти, подобро е да превенираме. Затоа мојата препорака е G-Natural, докажаниот имуностимулатор, прифатен од страна на докторите, фармацевтите и пациентите. Една капсула пред појадок е терапија за силен имунитет, за долг и здрав живот. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила, и близу, и далеку,
Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. Сузана, дивно изгледаш, тебе липосукцијска исхрана видно пријала. Колко си скинула? 15 килограма. И што е најважније, нема јо-јо ефекта. И јас сум скинула 15 килограма. И тачно онако како е Кенан реко. Пази што једеш и ништа ти се веќе врати. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Плодноста е проблем за кој што ние во Ньюборн Клиник нудиме решение. Следење на бременост. Минимално инвазивни интервенции. Модерен и комфорен амбиент. Современа ембриолошка лабораторија. Инвитро во соработка со фондот. Тимот на Ньюборн Клиник се бори за секој нов живот. Супер комбинација! За друштвена релаксација. Пробајте ги новите чипсови Хедис и со 3 чипса од 135 грама добите подарок еден од новите Хедис сокови од 1,5 литар. А со секој купен сок, ние ќе ви подариме чипс од 40 грама. Хедис. Вреди. 1, 2, 3, 4. Карамела, лишник, нугат крем и чоколада. Со Тофифи се се спојува. Има толку многу забава во Тофифи. Силен имунитет за здраво детство. Гел Кидс. Ако од овој момент сте со нас, ве подсетувам дека денеска во Фактор Здравје зборуваме на тема кератопластика, а сите вие кои што сакате, уште еднаш да ве подсетам, со задоволство ќе потврдам дека оваа тема денеска ви ја нудиме во соработка со European Eye Hospital или Европската очна болница од Скопје, референтен центар за решавање на проблемот со вашиот вид. Покрај врната технологија и стручниот тим, Европската очна болница слободно ви стои на располагање за бесплатно советување во однос на проблемите со видот, а за закажување термин можете да ги контактирате на 02 20 50 999, како и лично на улицата Сремски фронт број 1 во населбата Ѓорче Петров во Скопје, или пак од било која точка на земината топка можете со нив да контактирате на глобалната мрежа на www.eh.com.mk. Во име и како представник на Европската очна болница денеска во Фактор Здравје и за прв пат пред македонската публика ви го представувам доктор Џумхур Кара, специјалист офталмолог и нормално со задоволство жената која што ни помага во преводот денеска од турски на македонски, односно од македонски на турски јазик, тоа е Хилјај Рамиз. Она што, докторе, сакам да продолжиме во продолжение, всушност е техниката на кератопластиката. Што всушност вие во сала изведувате и дали е потребна некоја предоперативна подготовка на пациентите? Амелијатен технијни алнатар мисленост, бе амелијатичен онѓаден хазрлик јапулмаси герекиомо. Евет. Шинди амелијатичен... Önceden diğer organ nakilleri gibi özel bir hazırlık yok. Hastanın genel durumu iyiyse, herhangi bir o anda başka bir problemi, bir enfeksiyonu yoksa, ameliyat olabilecek durumdaysa, hasta ameliyat sabahı direkt hastaneye geliyor. Bir gün önceden hastaneye gelmesine de gerek yok. Daha önce hazırlanmış olan kornealar zaten bize gelmiş oluyor. Hastanın durumuna göre, eğer hasta lokal anesteziyle ameliyat olabilecekse, lokal anesteziyle, lokalle olamayacaksa da, yani eğer bir korkusu varsa da genel anesteziyle ameliyat yapıyoruz. Значи, како кај трансплантација на други органи, не е потребно некоја предходна подготовка. Ако здравствената состојба на пациентот е во ред, добра, и ако во моментот нема некоја инфекција во очите, пациентот доаѓа во болницата за операција, дентална операција, нема потреба и предходен ден да доаѓа. И се прават и денешните подготовки,
Да, рутински што се во болницата. Ако пациентот е во состојба што може да се изведе со локална анестезија, се спрема според тоа. Ако не може или има страв пациентот, може да се изведе и во обшта анестезија. Hasta anesteziyi tercih edecekse, tabi anestezi verileceği için bazı ön hazırlıklar gerekiyor. Bazı tetkikler, ako e podopšta anestezija, togaš normalno deka se potrebni nekoji prethodni podgotovke. Sigurno. Kornea nakli teknik olarak da genellikle 3 ana grupta söyleyebiliriz. Birincisi tam kat keratoplasti, yani korneayı tam kat olarak naklediyoruz. İkincisi, eğer opazite çok yüzeyselse önde ya da arkada, o zaman da lameller olarak naklediyoruz. Yani bir parçasını, bir kesitini alarak naklediyoruz. Ama daha çok tercih ettiğimiz yöntem tam kat, yani penetran keratoplasti. Кератопластиката може да биде во зависно од оштетувањето во ржницата, да биде целосно пенетрална кератопластика или ако оштетувањето во ржницата е површински и помало, се може да се изведе и ламеларна кератопластика. Значи делува на некој начин. Хаста амилјаттан сонра би геѓе хастанеде калио, гözи бир гюн 24 саат капало калио. После операција пациентот останува еден ден во болницата и окото треба да биде затворено еден ден. Ертеси ден гözün açıyoruz. İlaçlarını düzenliyoruz. Uzun süre kullanacağı damlalar oluyor. Daha sonra evine taburcu ediyoruz. Утре дента се отвара окото, се дава терапијата која ќе треба да се употребува по долг период и ги пуштиме дома пациентите. Yaklaşık bir hafta sonra da banyosunu yapabiliyor. Normal günlük hayatına dönebiliyor. Отприлика после една недела од операција веќе може да се врати во нормалниот живот пациентот. Значи може сигурно. Може да го користи. Да го мие окото со вода после една недела, значи првите денови на тоа треба да се пази. Ералдо нас она гермеси де гери гели астана. Елбетте ки хаста да илк гюндејкен амијатан өнцесине гёре чок даха ии гёрио. Ama maksimum görmeye bir yıl sonunda gözden dikişleri aldığımız zaman kavuşuyor. Ujutre den tako ga se otvara okoto, pacijentot dobiva podobar vid od predoperacija, međutoa maksimalni od vid se dobiva posle jedna godina od kako ke se izvadat site konci. Ono što sakavte ušte nešto da dopolnite? Piše da je klimek stjordonos. Sadece hastalarımız için önemli olan kısmı şu, yaklaşık bir yıl civarında bir takibi var. Tabii ilk zamanlar daha sık, daha sonra daha seyrek ve uzun süre ilaç kullanmaları gerekiyor. Bir yıl sonra sütürleri aldığımız zaman da tamamen maksimum görmeye kavuşuyor ve normal artık bir ömür boyu o kornea orada kalıyor. Nešto što je važno za pacijentot, deka na početok ima počesti kontrole и после тоа значи контролите стануваат поретки и значи откако поминува година дена тогаш веќе од која ќе се извадат сите конци пациентот све нормално си го продолжува животот и тоа трајно се решава и го решава проблемот. Сакам само малку да ве вратам назад во однос на интервенцијата кога сте во операционата сала. Знам дека секој пациент е посебен и индивидуално го третирате, но колку во просек трае самата интервенција, чинот на пресадување на рожница? Интеграл амилјат сюреджине донмек стиорум диор. Е таби ки хер хастада фарклу олабилир, ама јаклаш коларк амилјат некадар узун сюрио. Амилјатин сюреси јаклашик 20 дакика. Ем фаза, јарим саат. Отприлика 20 минути до половина час трае операцијата. Бу конда чок тежрубели би джерахамиз бар. Имаме многу искусен хирург за овие работе. Јузлерче кератопласти јапмиш, тежрубеси чок јуксек. Има стотини илјадни цивика кератопластики направени до сега, со големо искусство. Амијатин сурес, едијен ги би, фаза, јарим да. Значи, отприлика 20 минути до половина час трае чинот интервенцијата. Бидејќи пациентите добиваат оние кои што имаат заболена рожница нова, трансплантирана или пресадена рожница, каде ги набавувате, каков е начинот на набавка, односно на доваѓање и трансплантација и транспорт, всушност на здравите рожници? Бидејќи во Македонија чинам не постои банка за рожници. А не видим каде на Македонија да букорна банка ларио, кој изден у наклетимис корналара нерден гетиртиорис? Kornealları kornea bankası olan ülkeler var. O ülkelerden özellikle Amerika'dan getiriyoruz biz. Çok güvenilir bir
kornea bankası var. Oradan sipariş ediyoruz kornealarımızı. Има во многу држави банки на корнеа, меѓутоа ние ги набавуваме од Америка, значи една безбедна банка веќе од таму ги донесуваме здрави, мислам, со претходно направени проверки корнеа. Добро. Корнеа накилеринде önemli olan şey şu. Ameliyatın başarı oranı dediğim gibi %90. Bu çok yüksek bir başarı oranı. Yani diğer nakillere baktığımız zaman ameliyatın kendisi kolay diğer nakillere göre ve ameliyattan sonraki yine bakım da diğer nakillere göre çok kolay. Dolayısıyla hastaların hani korkmasını gerektirecek bir durum yok. Тука сакам да кажам дека пациентите не треба да имаат многу страв, бидејќи кога споредуваме со други трансплантации на органи, корнеата се операцијата е полесна. Значи, по-безбедна исто така и постоперативниот процес исто така е по-лесен за разлика од другите трансплантации на органа. Оно што сакам уште да ве прашам постоперативно и во однос на контролите, дали враќањето целосно на видот кое што рековте околу една година после интервенцијата се однесува без оглед дали е делумна или целосна трансплантација на рожница направена? Peki hastanın görmesi hani tamamen yoksa bu kısmen keratoplasti yapmamıza bağlı olarak görmesi değişiyor mu mesela ilk hayır, başta? Hayır, yok. Teknikle alakalı görme değil. Teknik sadece opazitenin yerine bağlı. Ona göre teknik çok yüzeysel bir opazite ise tam kat değilse biz de nakli yarım kat yapıyoruz. Ama opazite tam katsa penetran yapıyoruz. Onun görme sonuçlarındaki yöntemlerin bir etkisi yok. Значи техниката на операцијата обично нема никакво влијание во видот на пациентот, тоа зависи од опацитетот, оштетувањата на рожницата. Ако е површински, тогаш се применува таа ламеларната делумната, да речеме, трансплантација, или ако е подлабока, по голема значи оштетувањето, тогаш целосна трансплантација на рожницата се прави, иначе тоа не влијае во видот. Dali ki bir de delumna ili celosta. Hepsinde opak korneayı şeffaf kornea haline getirmiş oluyoruz. Temel prensibimiz bu. Kaistite, znači principot e ist, znači zamatenata rožnica se zamenuva so čista prozirna. Уште еднаш само да подсетам дека со доктор Џумкур Кара, кој што е специјалист офталмолог, денеска зборуваме на тема кератопластика, ви ја приближуваме оваа хирушка метода за која што референтна и единствена во Република Македонија е токму Европската очна болница, а не само за овој офталмолошки проблем, би рекол за се она што ви интересира и доколку имате недоумица или прашања во однос на вашиот вид, слободно обратете се до тимот на European Eye Hospital кој што ви стои на располагање на 02 20 50 99 99, како и на глобалната мрежа www.duplove.eh.com.mk или директно посетете ги и видете го нивниот капацитет на улицата Сремски фронт број 1 во населбата Ѓорче Петров во Скопје. Доктор Кара, би сакал да ве прашам кога веќе зборуваме уште за кератопластиката, бидејќи зад себе имате искуство, имате модерна технологија, следите се она што е актуелно, која е границата, има ли некоја долна граница или горна во однос на пациенти кои што може да го ја применат или врз кој може да примените оваа техника или нема ограничување во однос на возраста? Дали деца може да бидат трансплантирани? Тука алудирам. Се нараварме кератопласти ја помонда, не бурда ки тим технологии ве шо анда јени чкан шелер таки би диосун. Се ани би јаш сунар варме ја пулан? Ајо, јаш сунар јо. Нема никакво ограничување во возраста, че од деца до најстари луѓе може да се прави. Саѓе шојле би сорум вар, ани çok küçük çocuklarda korneanın red oranı biraz daha fazla oluyor. Tamo ima vakov problem, znači kaj mnogo pomali deca, при после операција постои повеќе ризик за окото да не го прифаќа трансплантираната рожница. Ма ерешкинларда ве јаштарда даха ред орана даха аз. Кај возрастните и кај постари луѓе, sam reakcija, to je problem. Red oranını da komplikasyonlar kısmında ayrıca konuşabiliriz. Тоа можеме и во делот компликации да објаснеме. Тоа ми беше и следното прашање со оглед дека е хирургија во прашање, интервенција, кои се очекувани и дали има воопшто неочекувани компликации од вашето искуство? Еве, затен джерахи и чин конушто музи, вакунда, нјане компликационлар недир бекленен ве бекленмеен, ола билиорму.
Evet, dediğiniz gibi tabii her cerrahi işlemde muhakkak komplikasyon vardır ama oranlar farklıdır. Da, vo sekoja hirurgija ima komplikacije, međutim procento te različan. Kornea naklinde de yani keratoplastide de önemsediğimiz birkaç tane komplikasyon var. Evo keratoplastika ima nekoliko komplikacije koji se važni za nas. Ama hemen hemen her komplikasyonu tekrar tedavi edebileceğim gücümüz de var. Меѓутоа, како медицина века сме во можност секоја компликација да го решаваме, да не остане нерешена. Нерешена, да. Bunları söylemek gerekirse ilk günlerde sütür problemleri olabilir. Sütürlerin gevşek olması, yara yerinde sızdırma gibi. Onları çok rahatlıkla tekrar revize edilebilir. Како први проблеми на почеток што може да се јавуваат се во врска со конците. Некогаш се олабавуваат конците, има потреба да се зашие повторно. Значи што е очекувано сигурно, не е обекленен беше ја. Јо, јо, хајр, јани бекленен бир шеј дејл, ама ар олдуо заман чок раатлыкла текрар ревизионла дузелтилебилежек беше ја. Не е дека е нешто очекувано, туку нешто што може да се решава лесно. Ајде инфекцион риски бар, хер амилијат толу гиви. Исто така има ризик од инфекција, како што има во секоја операција. Е база асаларата гёс тансион да јукселме ола билио, глокоми ришеја. Исто така кај некои пациенти може да доведе до покачување на очниот притисок. Ама бу сајдекларме, епсини чок раатлыкла тедави едебилиорус. Но сите овие избројени компликации можат да се решаваат, имаат решенија. Бисим чин ен онемли компликацион, ред реакционодур. Најважна компликација за нас е реакција што го дава окото, значи не го прифаќа пресадената рожница. Јане виџут нак дедилен докују кабул етмиор ве ред дедиор, ред реакционо дедиор. Значи, о проблем олио. Самото тело, организмот дека го одбива тоа и не го прифаќа како свој дел. Bu yaklaşık %3-5 oranındadır. Procentot ve otprilika na ova reakcija od 3-5%. Zaten postoperatif dönemde red reaksiyon olmasın diye kortizonlu damlalar veriyoruz hastaya. I na početok posle operacija, za da ne dojde do vakva reakcija, se upotrebuvaat kortikosteroidni kapke. Ona rağmen red reaksiyon olursa ağızdan kortizon veya daha güçlü immunosupresif dediğimiz immüniteyi baskılayacak ilaçlar veriyoruz. Ako pokraj kapkite doagja do takva reakcija, se davaat kortikosteroidne apčinja ili mnogo pojaki lekovi koji go sprečuvaat toj proces da na otvorovanje. Bütün bu tedavilere rağmen bu red reaksiyonlardan çok nadiren bu tedaviye cevap vermeyenler de oluyor. Многу ретко се случува покрај целата терапија да не реагира окото, значи рожницата повторно да не го прифаќа пресадената корнеја. Во тој durumlarda да, јане умусла капулма кирекио, текрар кератопиласти шанси вар астана. Икинжи бир амилијат шанси олио. Тогаш вика не треба да бидеме, значи, несрекни, бидејќи постои можност со втора кератопластика да се повтори целата интервенција. Да. И оно што сакам уште да ве прашам за крај, бидејќи реков искуството го имате и од Турција и го пренесувате во Македонија, каква е реакцијата на пациентите еве последна недела кога веќе или една седмица ќе може да гледаат, како се чувствуваат? Чувствуваат ли нешто дека имаат во окото или какви се реакциите што доаѓаат до вас? Да, бурда да ишензи ја пиорсунс. Хасталарен тепкиси на со олиор диор бир хафта сонра. Месела јабанџу би шеј гözünde вармиш ки би хиседиор му? Хајде. Hasta ilk 24 saatten sonra herhangi bir ağrı, sızı, batma falan hissetmez. Ve görme de ilk gündeyken itibaren arttığı için çok mutludur. Ve her geçen gün görmesinin arttığını hasta hisseder. Ve çok mutlu olur. Ve en son bir yıl sonra sütüller alındığı zaman da zaten tamamen maksimum görmeye kavuşur. Пациентите обично се задоволни првата недела, бидејќи првите 24 часа можат да осеќаат некои болки, после тоа веќе немаат болки и бидејќи видот се подобрува одма после операција, значи се задоволни и секој ден приметуваат дека добиваат појасен и појасен вид. Görmeyen bir göze görmeye kavuşturuyoruz. Bu hasta için çok mutluluk verici bir şey. Значи, бидејќи окото што не гледа, почнува да гледа,
тогаш пациентот е многу задоволен. Од болно всушност добива здраво око. Да. Јани хасталыклы гözден, салыклы göz. Ајде. Aynen. Yani hasta memnuniyetin en yüksek olduğu ameliyatlardan biridir kornea ameliyatı. Имате право, вика, видејќи задоволството на пациентите е голема во оваа операција. Дали за крај остане уште нешто што можеби сакате да кажете или да се обратите на јавноста, а јас можеби не ве прашав во текот на разговорот? Konuşma sırasında bahsetmediğimiz ya da benim sormadığım bir şey var mı? Hani eklemek istediğiniz son olarak. Ya запознате ли Македонија можеби видовте нешто? Mesela Makedonya'yı gezdiniz mi, tanıdınız mı? Yaklaşık bir yıldır buradayım, Makedonya'dayım. Makedonya'nın hemen hemen her tarafını gezdim. Yani gezmediğim yer kalmadı. Skoro секој дел од Македонија има видено. Значи не останало невидено место, можам да кажам. Burada yaşamaktan da mutluyum. Многу му се допаднало на докторот и задоволен е што живее тука во Македонија. Добро. Ви се допаднали фактор здравје, ќе ни дојдете пак? Фактор здравје и бендинис ми текрар гелджек мисенес. Елбетте ки, елбетте ки. Ви благодарам да, за вашето присуство, за времето што го одвоивте, довербата што не укажавте и решете уште многу пациенти кои што со задоволство сигурно ќе ве побараат вас лично и тимот во Европска точна болница. Гелдениз и чен бизлере бу шејлери анлатаниз и чен чок тешекюр едиорос. Бујк ихтимали асталар да сизи текрар илетишиме гечечек бундан сонра. Ben de davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir program oldu. Јас ви благодарувам што тука ме поканивте, значи убава програма беше и за мене. Да, ви благодарам уште еднаш и поздрав до тимот во вашата болница и се гледаме во некоја следна прилика. Уште еднаш ви благодарам. Доктор Џумхур Кара, кој што е специјалист офтамолог од Европската очна болница, беше денешен гостин во Фактор здравје и со задоволство ви го представивме. Доколку имате интерес да закажете кај него и неговиот тим преглед, слободно обратете се на 02 20 50 999. Ви благодарам и за вниманието со кое што не следевте и ве поканувам веќе од понеделник повторно да бидете дел од вашата здрава навика Фактор здравје. До тогаш пријатно, имајте убав викенд.